Филолошкиот факултет и катедрата за германски јазик и книжевност денеска се гости на посетата на лекторот од Германија, Томас Мајер, од Германската фондација Асоцијација за академска размена, ДАД, и колешката Весели Сара, како и колегата од Австриската агенција за меѓународна соработка и образование од Австрија, Бесим Алили, се извинувам, Бесим Алили, и целта на нивната посета е да одржат кратка презентација за ДАД стипендиите, кои што се интересни и стојат на располагање и за нашите студенти, и да им дадат краток преглед за начините за нивно користење. Вториот дел од посетата е предвиден за работилница, која што ќе ја прават колегите лектори заедно со нашите студенти германисти и кој што ќе биде практично можност за натамошна идна заедничка соработка. Wir werden heute einen Workshop halten zum Thema Identität und Zugehörigkeit und davor etwas über das DAAD Stipendium. Јас сум Томас Мајер од Германската асоцијација за академска размена, ДАД. Целта на оваа посета е во првиот дел да се направи презентација на ДАД стипендиите, кои што ќе бидат на располагање за нашите студенти и преку кои што ќе може да се аплицира, за кои што ќе може да се аплицира онлајн, за да се направи секако академска размена и да нема одлив на кадри во странските земји, туку да останат младите кадри кај нас. А вториот дел ќе биде посветен на работилницата која што ќе биде изведена со колегите. Значи, има, се работи за различни стипендии. Стипендиите може да се однесуваат за како истражувачки стипендии за професори, потоа има стипендии за мастер, за постдипломски студии, има семестрални стипендии, има исто така и за летни курсеви стипендии. Постојат, значи, една широка, како да кажеме, лепеза, палета на понуди кои што од различни типови, кои што се понудени од страната на ДАД. Се нудат исто така и стипендии на англиски јазик, што значи дека не е задолжително германскиот јазик да мора да се познава за да може да се аплицира за овие стипендии. Wir sind hier in Štip mit meinem DAAD-Kollegen und der deutsche Sprachassistentin. Колегата е лектор од Австриската агенција за меѓународна соработка и за образование. Се заблагодарува на поканата. Ќе работат заедно со колегите од ДАД, лекторите ќе подготват денеска интересна работилница со нашите студенти на тема припадноста и идентитетот и очекуваат успешна работа со нашите студенти и секако плодна соработка во иднина понатаму со сите нас.